tradicija od 30 години постоење, а го организирале клубови кои во моментот биле лидери во ватерполото во Македонија. Оваа година ќе настапат спортисти од вкупно 3 земји, и тоа ватерполо клуб Црноморец и ватерполо клуб Локомотив од Бугарија, ватерполо клуб Крушевац од Србија и секако ватерполо клуб Бета од Македонија. Овој спортски настан со комплетната поддршка од спортскиот центар Борис Трајковски во последните години дадоа огромен поттик на развојот на ватерполото во Македонија. Голема благодарност до Општина Карпов за поддршката на целиот овој настан. Почитувани присутни, јас од името на градоначалникот на Општина Карпош и градоначалникот на град Скопје, господинот Стефче Акимовски и Коце Трајановски, сакам да ви посакам пријатен престој во Република Македонија, да ви го честитам празникот 70 години од слободување на град Скопје и сакам да посакам овој турнир да помине во најдобра атмосфера и убави моменти. Од моје лично име сум презадоволен бидејќи втора година како председател на совет на општината Карпош најдовме сили да помогнеме финансиски овој турнир пак да се возобнови и се надевам дека во наредните уште многу години ќе се одржува по покровителство на градот Скопје, општината Карпош и сите оние добронамерни фирми, спортскиот центар Борис Трајковски и да продолжиме во иста атмосфера како и досега. Ви посакувам многу среќа во наредниот период и да уживаме во спортските натпревари. И може официјално да кажам дека овој турнир го прогласувам за отворен и може веќе натпреварите да започнат. Благодарам. Трето место на традиционалниот 13 ноевриски турнир во освои екипата на Локомотив од Софија. Наградата ќе одедони Саша Лазаревски, председател на Собранието на Општина Карпош. Браво! Екипата на Бета од Скопје. Браво!